Кандидатите за советници на Левица за Штип, заедно со партиското раководство, доцна попладнево имаа средба со граѓаните. Ние за втор пат учествуваме со советничка листа во Штип. Првиот пат сѐ уште бевме млада партија, 2017, тогаш не освоивме советник ниту еден. На ниво на држава, според анкетите и сегашниот рејтинг, очекуваме околу 60-тина советници, што е многу пати повеќе од сегашните тројца кои ги имаме. Овие избори не се ниту за шахти, ниту за кратки улици од 50 метра, туку ова е генерациска битка, ние како што ја именуваме, затоа што сега е времето кога треба посебно младите масовно да се приклучат кон Левица, за да влеземе што помасовно ние во општинските совети, за оттаму да реагираме, така што нема да дозволиме да си донесуваат одлуки како што на нив им одговара, како што тоа го правеа веќе 30 години, туку ќе бидеме клучниот сегмент кој што ќе одлучува во советите, за да не се повторуваат сите овие грешки кои што ги прават 30 години.